Почитувани присутни, почитуван проректор на Университет во Гоце Делчев во Штип, почитувани гости од Американскиот Универзитет во Бугарија, драги пријатели присутни на денешниот настан, добро дојдовте во Конгресниот центар и Центар за доживотно учење и подобрување на вештините, објект во собственост на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кој во изминатите 17 месеци е корисник на средства од прекограничната помош на инструментот за предпристапна помош на Европската Унија, Македонија-Бугарија, со кој Универзитетот Гоце Делчев полека почнува да создава услови за подобрување на практичната настава на своите студенти. Денешниот собир е организиран за представување на резултатите од овој проект, во кој ќе видите што со нашите колеги и партнери од Американскиот Универзитет во Бугарија работевме по програмата од самиот проект. Верувам дека денешниот ден ќе биде пригода меѓусебно подобро да се запознаете, се разбере да изградите долгогодишни пријателства од кои што во иднина може би ќе произлезат и некои други деловни односи помеѓу вас самите. Ќе го поканам проректорот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, професор доктор Блажо Боев, да земе пригоден збор. Добрите, професор. Благодарам, колега Златковски. Во името на ректорот на Универзитетот професор Дмитрев, бидејќи е одсутен, тој раководител на овој проект, и нормално беше да тој го поздрави собирот за презентацијата на резултатите од проектот, меѓутоа, поради службени обврски, ректорот на Университетот не е тука, па јас да заменувам во таа насок и јако не учествувам во директно да кажа во реализацијата на овој проект. Почитувани гости, уважаеми гости од Република Бугарија, од Американската Университетот на Република Бугарија, dear friends from the German Technical Support, форма техника за поднава и поводи. Почитувам директор на Центарот за образование на ученици од делот на туризмот. И сакам во оваа прилика да кажам некои реченици во она што Универзитетот има намера со овој објект и што планираме да направиме со овој објект. Колегата Васко Златковски, иначе ми достави некои материјали кои се несуваат на проектот, меѓутоа јас по правило не сум вообичаено да читам документи. По правило секој зборувам она што мислам дека во тој момент е пригодно да се каже. Сепак некои елементи ќе ги погледнам од овде ке што се наведени во овој момент. За нас како универзитет овој објект е од исклучително значение во поглед на тоа да изградиме центар за доживотно учење или центар, да кажем, за трансфер на вештини и знаење кои се необходни за изградување на студентите како академски граѓани во делот на нашето университет. Ние овој проект максимално го поддржавме уште од почетокот, без и малку резерва, иако за нас, да кажеме, оваквите начини на финансирање на проектната активност е невообичаена досега, бидејќи ние како университет досега буквално 100% финансирана активност на овој проект. И до веројатно во текот на годината Универзитетот ќе ги добија средствата кои се предвидени од пристапни фондови на прекогранична соработка. И се надеваме дека тоа ќе биде наш голем потик да во иднина поново учествуваме на вакви проекти и вакви програми. Пред нецели 3 години, кога започна подготовка за учество во третиот повик, не бевме многумина кој верува оти ќе дојде до реализација на овој проект. Јас може би бев еден од тие што сметавме дека ова не е така лесна работа, бидејќи станува збор за еден објект кој по своите димензии е грандиозен, а за фактите кои се на него предвидуваа се релозно големи. Не само поради тоа што во овој проект е продолжение на предходно завршениот со нашите партнери, туку поради тоа што карактерот на проектот и неговата реализација е од областка редко кој во нашето обслужување посветува поголемо внимание, а тоа е создавање на услови за подобрување на размена на знаење и технологии, како и за подобрување на условите за стекнување на практични знаења на нашите студенти. И еве не денес, 17 месеци од почетокот на овој проект, во објект кој ги пружа сите услови за одвивање на практична настава за студенти на факултетот за туризам и бизнес логистика, и јас ќе кажам не само за нив и за сите други студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, ова ќе биде катче и место за на добрата ниви за знаење во организирање на летни школи, семинари и сите други активности кои се потребни во долгото на градовањето на нивните компетенции, да добијат значени знаења во поглед на тоа да можат утре 200 да најдат работа на пазар по трудот. Со последните
Со последните измени до октомври 2014 година, овој проект вкупно тежи некаде околу 300.000 евра. И тоа е релативно голем проект, во кој универзитетот учествува со символична сума на средства за сега, која се внесува на дело до премот, тоа е помалку од 10.000 евра пари. И ја го реков дека досега го финансираме 100%. 100% досега го финансираме. Со нив ја поддржуваме набавката на опрема во салата која денес се наоѓаме, ресторанската опрема со капацитет за 200 лица, кујинска опрема од најсовремен тип, како информатичка опрема во форма на лаптоп, компјутер и фотокопир за потребите на учениците на објектот. Во поглед на пренос на знаење или како што обичаено го нарекуваме практична настава, одржана е една активност со две тематски различни подраслите, зашто ќе говорат колегите од Факултетот за туризам и бизнес логистика малку подосно во презентацијата на своите достигнувања во рамките на овој проект. Спроведувањето на активностите во еден ваков објект представува тест за секоја институција. Одалеченост на објектот од најблискиот урбан центар, состојува со пат инфраструктура, која и самите можете да ја видите онаква како што е, во форма која не овозможува да кажеме по-релаксирано доваѓање одлика, меѓутоа се надеваме дека блиска иднина, заедно со локалните органи, заедно со општина Штип или заедно да кажеме со Република Македонија, со институциите на Република Македонија, ова ќе биде дотерано во некоја форма која ќе биде малку прифатлива и поприлагодлива на времето во кое живееме. Отежнатите комуникацијски можности налагаат институциите кои спроведува ваков проект да располага со квалитетен човечки потенцијал, кој во состојба да изврши квалитетно планирање на постапките кои треба да придонесат кон постигнувањето на поставените цели. На мене како дел од руководниот тим на Универзитетот Гоце Делчев во Штип ми е задоволство да истакнам дека спроведувањето на овој проект помина без никакви проблеми. И тука би особено би сакал да се благодарам на колегите од Американската универзитет во Република Бугарија за несебичната помош која дава во организацијата на овој проект со нашите колеги од Университетот Гоце Делчев во Штип. На крај, но ништо помалку значено, на нас руководството на Университетот ни представува ми преостанува да продолжиме во напорите за доплетирање на овој објект, со што истиот ќе стане целосно оперативен. Именно во формат каков е денес, објектот веќе пружа услови за целодневна активност. Значи само целодневна активност не пружа активности за перманентен престој во објектот, бидејќи настилачки капацитет во овој објект не е се уште готов. Сепак, немањето услови за сместување во голема мера ја ограничува неговата употреба. Оттука во наредниот период ќе посветиме време и човечки ресурси во потрага по институции и донатори кои ќе бидат спремни со нас да работат на дозавршувањето на овој објект, кој на крај ќе стане место каде ќе се врши размена на научни сознанија и искуства, практична настава за студенти, но и за одржување на летни школи, работилници и други форми на пренос на знаење и искуство. Во оваа прилика јас уште еднаш ви изразил надеж до колегите од Република Бугарија, од Американскиот универзитет со кој имаме соработка повеќе од 20 години. Слободно ќе кажам повеќе од 20 години. Некако Универзитет Гоце Делчев во Штип, меѓутоа една членка на универзитетот, тоа е поранешниот Рударско геолошки факултет, се работува со овој универзитет повеќе од 20 години. Значи, ќе ги замолам да продолжиме со оваа активност во наредниот период. Исто така, тука е представникот на германска техничка помош. Јас се надевам дека она што ќе го виде денеска и она што ќе виде резултатот од презентација на овој проект, ќе биде доволен предвид за него и за оваа, да кажем, асоциација, да ни помогне во нашите напори да го завршиме во објект, може би не одеднаш, може би дел по дел, меѓутоа сепак во една напредна фаза која ќе возможи да овој објект биде убаво катче за нашите студенти, за ините генерации, да не бидат сместени само во Штип, него да доаѓаат и овде, каде на своите летни школи, работилници и сето она, да разменуваат мислење и знаење со другите колеги од регионот и од Европа, да направиме едно катче во кој реков студентите ќе добијат многу повеќе од денеска што ги има. Во таа насока јас се благодарувам на руководството на овој проект, се благодарувам на колегите од Република Бугарија за успешната реализација на проект и се надевам дека ќе продолжиме овој динамик. Благодарам. Ви благодарам проректоре на убавите зборови за повидниот дел. Сега ќе поканам госпогата Илјана Русева Захариева, представник на Американскиот универзитет во Бугарија, да го даде својот осврт кон успешното спроведување на овој проект. Поверете да спрема. Здравейте. За мен е исключително удоволствие да съм днес тук с вас. Казвам се Илјана Захариева и съм менеджер на Център за европейски програми на Американски университет в Бугарија. Това е проектното звено, което се занимава с проекти в университета. Освен това имам и честа да съм ръководител на този проект от страна на водещия партньор. Наистина вярвам в успехите, които постигнахме заедно.
Това е втория съвместен проект между двата университета. Вече 4 години се бориме за успешната реализация на младите хора на пазара на труда посредством различни дейности и възможности, които предоставяме под формата на проекти. Ще споделя с вас основните постижения, които смятам за най-важни в резултат от настоящия проект. Първото и най-важно за мен е, че успяхме да изградиме два високотехнологични центъра от двете страни на региона. Този настоящия е конгресен център, ръководен и управляван от университет Гоце Делчев Щип. От друга страна, в университета в Благоевград, в Американския университет, има друг високотехнологичен център, специално насочен към развитието на бизнес менеджмент и предприемачество, защото за нас това е приоритетна област. От есента отваряме нова програма предприемачество в университета. Друго постижение са двете пилотни обучения, които се случиха в двата центъра през октомври и ноември миналата година. В тях обучихме студенти от двата университета в смесени групи. Интересното в обучението при нас е, че за първи път се случи предприемаческо обучение в областта на туризма като приоритетна област за региона, където студенти от двата университета успяха за 5 дни под менторството на най-добрите преподаватели от Американския университет да направят 7 виртуални предприятия, които генерираха от идейно ниво до крайна концепция. И обратната връзка е наистина положителна, с истинско желание на тези млади хора да доведат тези проекти до реален бизнес. Освен това, заведохме студентите в региона, в други туристически индустрии и ги свързахме с конкретни представители предприемачи. Положителната връзка е много висока. Наистина вярваме, че успехите ще бъдат големи и занапред. И вярвам, че съвместно с университет Гоце Делчев Щип ще можем да продължаваме да помагаме на младите хора да придобиват нови знания и практически умения, за да се реализират на пазара на труда. И не на последно място, вярвам, че всичко това беше възможно, защото вложиха сърце и усилия едни много добри хора. Искрено искам да благодаря на нашите колеги и партньори, които са тук днес с вас. Благодаря, Васко, благодаря, колеги, благодаря, Маринка. Надявам се, че ще успеете да повярвате и в наши бъдещи инициативи. И проследваме до документарец, който изработихме за потребите на председателите на Кимо Живата. Университетът Гоце Делчев е най-млад университет в Република Македония. Сепак, вработените во ова установа, младоста не ја сваќаат како недостаток, туку како мотив за поголем раст и развој. После 8 години постоење, денес на овој университет студираат над 17.000 студенти на 15 факултети. Меѓу нив, освен домашни, има и голем број странски студенти, главно од Турција, Бугарија, но и од Германија. А почетокот беше се, само не лесен. Многумина се прашува, има ли шти просторни капацитети каде би се организирал наставно-научен процес? Ке има ли доволен број студенти за да се организира настава? Каков ќе биде квалитетот на наставниот процес? Одговор на сите поставени прашања дава постојаниот раст на бројот на студенти. Во 2007 година, за прв пат, запишани се 1300 студенти на 7 факултети. Веќе наредната година, бројот на факултети се зголемува на 13, а бројот на студенти на 3000, што на раководството и вработените им дава за право да заклучат дека се на вистинскиот пат. Денес, образовниот процес се одвива во услови на кои може да им позавидат и постарите универзитети во државата. Амфитеатри, предавални, лаборатории, опремени со современа опрема. Сето тоа се услови кои се ставени на располагање на околу 20.000 студенти, за да можат да се стекнат со потребното знаење и на пазарот на трудот да се појават како едуцирани и стручно способени кадри. Треба да возможи создавање на човечки капацитет за создавање на услови на младите генерации кои доаѓаат по нас да стекнат еден нов увид во тоа што ги очекува, како може се снајдат на пазарот на трудот. Вработените на оваа високошколска установа добро знаат дека затворањето во собствени рамки нема да придонесе кон подобрување на собствените знаења, ниту кон осознавање на трендовите во образовните процеси во непосредното обкружување и светот. Токму затоа, уште од самиот почеток, Универзитетот Гоце Делчев има подпишано бројни спогодби за соработка со високошколски установи надвор од границите на Република Македонија.
Токму една таква соработка, започната во 2010 година со Американскиот универзитет во Бугарија, придонесе да се добие сознание за мислењата на работодавачите и студентите поврзани со степенот на нивната стручност и способност веднаш по дипломирањето да се вклучат во производните процеси на компаниите. Проектот со скратен назив Bridges, односно мостови, финансиран од инструментот за предпристапна помош за прекугранична соработка Македонија-Бугарија, придонесе да се стекне увид во потребата од поголемо посветување на практичната работа на студентите за време на нивното високо образование. Сознанијата стекнати во наведениот проект дадоа поддршка на веќе започнатата практика на факултетите за задолжителна практична работа на своите студенти. Теорското реализирање во практичното, значи секогаш теоријата може да се дефинира и вако онака, меѓутоа вистината е во реализација во практичната, практичното оно што студентите го стекнуваат и во сите науки. Практичката е, се знае во кој домет. Токму и поради ова, подпишани се бројни договори и спогодби со предпријатија со кои е овозможено студентите да можат да ги проверат, но и да ги применат теоретските знаења до кои дошле во текот на образовниот процес. Покрај практичната работа, ништо помалку значајна не е ниту можноста за размена на меѓусебни знаења на наставниците од различни институции. Процес кој се случува во форма на конференции, семинари и други форми на средби. Не треба да се занемари и важноста за постојано надградување на стекнатите знаења, мерка која земјите на Унијата одамна ја имаат вградено во своите програми за подобрување на човековиот потенцијал. Редовна практика е сите средби на научните работници во Македонија од ваков карактер да се организираат во Охрид, придонесувајќи со тоа за продолжување на туристичката сезона на тој крај. За жал, источниот дел од државата е подзаборавен, без ниту една манифестација од таков карактер. Меѓу другото, ова е резултат и на тоа што доскоро источниот дел од државата и не располагаше со капацитети кои би можеле да сместат под еден покрив стотина научни работници кои би ги презентирале своите достигнувања од областта на науката. Ништо поразлично не е ниту со простори кои ќе овозможат организирање на пренос на стручни знаења, популарно наречени дообуки. Во 2012 година, од страна на Заедничкиот технички секретаријат во Кюстендил, објавен е третиот повик за поднесување проекти за финансирање од инструментот за предпристапна помош по програмата за прекугранична соработка помеѓу Македонија и Бугарија. Разгледувајќи ги собствените можности за учество, универзитетот заклучува дека располага со објект кој би можел повторно да биде ставен во функција и да ги дочека своите звездени моменти. Имено во 2007 година владата на Република Македонија на Универзитетот Гоце Делчев во Штип во трајна собственост му предава објект кој по сите параметри може да ги задоволи сите критериуми за прераснување во објект каде ќе се врши теоретски, а за известни занаети и практичен пренос на знаење. Се работи за поранешното детско одморалиште во кое до 2001 година децата од Штип наоѓаа катче за меѓусебно дружење и запознавање на природата и нејзините убавини. До добивањето на објектот во владение на универзитетот, истиот е без одржување што придонесе за негово пропаѓање и руинирање. По завршувањето на формалностите и во рамките на своите можности, универзитетот пред 6 години има извршено реновирање на дел од објектот, целосно обновувајќи ја покривната конструкција, извршена е целосна замена на електричната инсталација, како и приспособување на просторите за сместување. Од поранешните соби во кои се сместуваа по 8 до 10 деца, направени се еднокреветни и двокреветни соби. Наместо заеднички санитарен јазол на кат, сега секоја од собите има направено услови да има свој. Извршена е целосна реконструкција на приземјето, вградени се гранитни плочки и обновени се санитарните јазли на истото ниво. Сепак, поради давањето приоритет на создавањето еднакви услови за одвивање на наставно-научниот процес, понатамошната реконструкција на овој објект е запрена. Во подготовката на документацијата за учеството на третиот повик, истражени се повеќе можности за негово повторно ставање во употреба. Оценувајќи ги сите позитивни и негативни страни, одлучено е истиот да стане место каде ќе се одржуваат научни собири, но и ќе се врши пренос на знаења од најразличен карактер, како сликарство, туристички водичи, готвачи, послужувачи, рецепционери, шумари, консултанти за рурален развој, собирачи на самоникнати шумски растенија и така натаму.
Во соработката со Американскиот универзитет во Бугарија, разработен е проект во кој во делот за инвестиции за Универзитетот Гоце Делчев се предвидува опремување на кујна, трапезарија со капацитет за 200 лица и сала за конференции со капацитет до 90 лица, додека за Американскиот универзитетот Бугарија се предвидува набавка на специализиран софтвер за работа во туризмот и соодветна подршка во форма на дигитални табли. Отварането на Центара по предприемачество и управление на туризма, който ще бъде открит съвсем скоро в Благоевград, в който ще могат да се образоват студентите от университета, както и гостите на университета. Во делот на така наречените меки мерки, Универзитетот Гоце Делчев спроведе истражување за традиционални јадења во источниот дел на Македонија. Слично истражување беше спроведено и на територијата од југозападна Бугарија, како резултат на што е објавен прирачник за подготовка на традиционални јадења од пограничниот регион. Во делот на обуките во периодот 13 до 17 октомври 2014 година, токму во овој објект спроведена е обука за 10 студенти од Факултетот за туризам и бизнис логистика, кои се стекнаа со практични знаења за подготовка на јадењето и истражувањето. Листата е направена, значи, почнувајќи од традиционално македонскиот ѓувеч, качамак македонскиот, како македонско поднебие, полните модри патлиджани, потоа разни мусаки имаме, приготвуваме разни стари традиционални сладки производи, кои што од сладки наши ги приготвуваме. И можност исто така да научиме, да се подсетиме на старите традиционални јадења, како што се приготвуваат, за ние да ги нагуваме во ова наше време. Може самата маса да се види колку сето сме успеели во тоа. Истовремено за 10 бугарски студенти организирана е обука за знаењето на туризмот како стопанска гранка. Работилницата е концепирана на начин на кој што најдобро до студентите ќе се приближи туризмот и исто така информационните системи кои што во денешно време веќе не постои предпријатие во туризмот кое што функционира без информацијски систем. Те ни представиха туризма като една различна перспектива по един различен и нов начин. Објектот пружа извонредни можности. Ова одмаралиште, бивша детско одмаралиште, веќе прераснува во еден модерен тренинг центар кој што во иднина допрва треба ние како универзитет да го промовираме и да го популаризираме и да привлекуваме нормално туристи. Останува да се доопреми делот за сместување, зашто е потребна инвестиција од околу 470 000 евра. Со овие средства ќе се изврши целосна замена на прозорците и вратите, како и на фасадата со енергетски ефикасни материјали. Понатаму ќе се изврши спроведување на водоводната мрежа во санитарните јазди од собите, како и целосно осветлување на објектот. Сработевме за овие 17 месеци, ние во Штип и колегите во Бугарија. А сега ќе го поканам продеканот на Факултетот за туризам и бизнес логистика, доцент доктор Дејан Методиевски, да ги представи резултатите од работилниците кои што ги спроведуваше овој факултет во овој објект по опремувањето на делот кој што значуваше за кој што говориме. Добар ден, почитуван проректор за настава на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, почитувани представници на Американскиот универзитет, почитувани представници од КИС, од Средното гостителско училиште во Скопје, Центар за стручно образование, деканот на Факултетот за туризам и бизнес логистика, професорот Нако Ташков, колеги, пријатели, студенти. Чест ми е што и многу ми е мило што бев дел од овој проект. Иако учествував само во тие обуки и во работилници на студентите, сепак доста се сближивме и со колегите од Американскиот универзитет и со гостите кои што беа од Бугарија, со кои што ги правевме обуките. Така да, сметам дека имаше доста позитивна енергија во самиот проект и се надевам дека и нема тука да застане, значи дека ќе се продолжи таа соработка. Паралелно инаку учествував во обуките за информациони системи и нивното користење од страна на туризмот, а паралелно се одвиваа две обуки
додека ние ги вршевме обуките со студентите од Бугарија. Паралелно професорот Нако Ташков ги одржуваше обуките, практичните обуки во кујната која што преку проектот беше опремена. Јас на неколку слајда, значи преку фотографии ќе представиме фактички како беше претходно, како беше или пред и потоа. Ова се фотографии уште кога е започнато реновирањето на објектот, значи ова се кујните, каде што после тоа се извршува овие практични обуки со нашите студенти, односно студентите на факултетот од туризам и бизнес логистика. Ова се фотографии на самиот објект. Ова е салата каде што тоа се студентите, односно едната обука, тие две ја две паралелни обуки. Ова е едната обука со нашите студенти, една фотографија. Втората обука е за се одвиваше, односно како обучувач бев ангажиран на 10 студенти од Бугарија да ги запознаам со информационните системи во угостителството и во туристичкото работење. Еден краток осврт на обуките, период на одржување од 13 до 17 октомври минатата година, 2014 година. Учесници, како што ви напоменав, 10 учесници и представници од Американскиот универзитет во Благоевград. Тема на обуката беше информацијски системи во гостителството и туризмот. Програма по која што се одвиваше обуката беше едно кратко запознавање со туризмот, неговиот историски развој, дефиниции, видови на туризам, туристичката и угостителска индустрија, туризмот како систем, туристичката статистика во светски рамки како се движи и како се зголемува постојано таа бројка на туристи. И дојдовме до вториот дел од обуките, каде што се опфати информацијските системи во туризмот и угостителството, каде што во денешно време скоро и да не постои организација која што нема информацијски системи, која што не го користи во туризмот и во угостителството. Преку самиот проект беше направен специализиран софтвер за односно хотелско-резервацијски систем, така да студентите од Бугарија имаа можност директно да работат во тој систем, кој што систем подоцна ние ќе го користиме тука во самиот тренинг центар. Исто така беше направена теренска настава, го посетивме Лесновскиот манастир како можност за развој на руралниот туризам. Посетивме една конфекција во Штип како развој на тој текстилен туризам. Имавме посета на музеот во Штип, на археолошкиот локалитет Бргала. Посета направивме на кампус 4, каде што студентите од Бугарија можеа да се запознаат со условите за студирање на нашиот универзитет, да ги видат предавалните, да се запознаат со своји колеги. Исто така во склоп на обуките имаше и можност студентите од Бугарија како домашна работа да направат една презентација за својот град, бидејќи беа од Софија, направи една презентација. Цели на обуките беа запознавање со основни компоненти на информацијските системи и нивна примена во гостителство и туризмот. Ова се некои фотографии од самата работилница, од самите обуки. Исто така, еве други фотографии. Исто така, како цели на обука беше запознавање со основни компоненти на туризмот и глобалната туристичка индустрија, да можат студентите да се запознаат со оваа гранка. Исто така, практично представување и работење во хотелскиот резервацијски систем, кој што беше создаден за потребите на самиот проект. Тука на фотографијата гледате делови од самата работилница. Инаку, кои се можностите за развој на тренинг центарот Плачковица во иднина? Како што може да видите, затоа и сме денеска тука за презентација на овој голем проект, ова е современ тренинг центар, комплетно опремен, модерен, според највисоки стандарди. Во иднина како би требало да се развива преку организација на научни конференции, семинари, обуки, конгреси, најразлични манифестации.
преку верификација на посебни програми за образование за возрастни кои што би можеле тука да се организира, преку практична настава на студентите, спомнавме освен студентите на факултетот за туризам и бизнес логистика и студенти од други факултети би можеле да одржуваат работилници. Исто така и за збогатување на туристичката понуда на Плочковица и источниот регион преку развој на тој манифестацијски туризам, конгресен туризам, че за збогатување на и зголемување на бројот на туристи во источниот регион. Ви благодарам на вниманието. Тука декаде и крајот на официјално дел на програмата која што имаме за денеска и нема да ви представувам ништо помало задоволство да ве поканам на коктелот кој што ќе се послужи во ресторанскиот дел. Секунда, колеги, ќе имам само. Денеска што ќе видите оно што е послужено во ресторанот е дело на вредните раце на студентите на Факултетот за туризам и бизнис логистика под раководство на Ипио Дека, професор доктор Нако Ташков, кој во изминатите два дена несебишно работеше на нивно доусовршување за практично подготвување, а се разбира и представување на јадењата кои што беа предметни истражување во изминатите период. Дозволете на крај да ви заблагодарам на присуството и да ви поканам да пробаме од она што е подготвено во ресторанска дел. Поведете.